Требаше да настапам кај моја братучетка, еве ја поздравувам. Од кај е братучетка? Од Скопје. Од која населба? Е, сега, од која населба? Чекај, сега трема имам, заборавив. Од каде бе трема, одма трема, море? Се шалам. Чекај сега да докажам. Докажи. И требаше да настапам на нејзината свадба со некоја точка, ама јас тогаш не настапував така. Ти си рече со запирка. Е, сега ви извинете, вака ве прекинам дека во моментот ми текви, ако не го речам, ќе заборам дека старче. Да, бе, ако. Дале. И требаше некоја точка да имам после вечерата и така си се мислев јас сега, нели, на пример, што, како, зошто. И ми текна, реков, ајде нешто да биде поврзано со Македонија. Нешто да ја претставува, да, патриотско. И така ми текна, нели, костимот. Прво го немав, тие што го знаат сега овој костим со знамињата, нели, со фустанот, тогаш немав таков костим. Си имав така едно оделце, црвено, ама пак беше, нели, да наликува на Македонија, црвено со знамињата на мене. И сега, како да кажам, еден апгрејд напред. Така да гледам дека им се допаѓа на луѓето, бараат, сакаат, а и јас сум среќна, нели, кога ќе ме побараат, јас уживам во